Предстојат жестоки казни и владина пресметка со трговците профитери во време на криза, изјави министерот за економија Крешник Бектеши. Во вторник со предлог на Министерството за економија, значи ќе се усвои во седница на владата новиот закон за заштита на потрошувачите. Дополнително ќе имат и други санкции, освен санкции парични, да бидам појасен за граѓаните. Што значи? Ако јас, на пример, одам со 80% профитна маржа, дотаму одат одредени компании, што би плаќале казна 5000 евра, а во грбот на граѓаните и потрошувачите, таа казна може да ја отплатат само во 3-4 часа на денот. Сега ќе има дополнителни санкции, освен паричните, ќе има затварање на одредени компании, јавно ќе ги обзнаниме компаниите кои тоа го направат, но зошто да нема и забрана на вршење на дејност. Одлуката на владата на овој начин да ги заштити граѓаните се случува откако најнорно покачените цени и маржи на производи и до 80% силно реагираа граѓани на инспекцијските контроли. Според Бектеши ова не смее да се повтори. Сум побарал од пазарни инспекторат секој деневно да ги контролираат цените, не само на производите кои се во одлуката, и на други производи прехранбени, и сум им кажал и на стопанските комори, и јавно го кажувам, можда и ќе се прошири листата на производи, а и ќе се намалат и постоечките маржи ако е потребно. Сепак за граѓаните ова е задоцнета одлука зашто штетата е веќе направена. Качени се пред тоа и сега треба да се контролират, важно. Многу често се качуваат цените. Не е добро баш. Ептен високи казни зашо? Прво цените ги они качија, па после замрзнуваат, па и качуваат. Они место да ги замрзнат, они ги качуваат цените оше. Фаните по маркетингите видите како е, по продавниците. Владината намера со сила да ги сопре трговските маржи е добар чекор за организацијата на потрошувачи. Го очекувавме овојот позитивен аспект за потрошувачите, бидејќи согласно новиот закон имаме нови правила кои што се усовршуваат и се усвоени со европските директиви, каде што ќе имаме подобри аспекти во делот на гаранцијата, поголема заштита на потрошувачите за гаранција, ќе има повисоки казни за трговците кои што не ги почитуваат овие сегменти, прекршечни одредби и уште низа други дополнителни одредби кои што се усогласени со европската регулатива, што ќе бидат за поголема заштита на потрошувачи. Без оглед на ова, граѓаните и понатаму треба да останат на штрек и евентуалното одстапување да го пријават, сугерираат и од владата и од организацијата на потрошувачи.